Еден татко і еден син го исполнија животот со сеќавање. Пополнуваа дневник со неверојатни морски сушности. Но сите сеќавања не може да траат вечно. Придружи им се за да им помогнеш во спасувањето на сеќавањата за војднина. Играј Sea Hero Quest. Првата игра за мобилен во светот со која секој може да им помогне на научниците во борбата против деменцијата.